tienda tieme. Аве, Нено. Што е? Аве, Буљаш. Каш. Ајди донеси тоа телефонот. Кај ќе вртиш у 3 сат со бале, бе, тегене. Што ти е са тебе? Не биди у дремка, глуп. Иди донеси. Шо ти е се? Иди земи си го ево. Ей, перца, слушай, ај земи телефон, глуп, ќе вртиме кај луѓе. Ќе забаваме луѓе, глуп. Ај, бе, закони. Ај, ај, иди земи, бај. Ќе вртам ти и тому намали глупче. Ај глуп, ај. Чеки, ќе намалам. Звони. Звони, глуп, звони, чути. Ало? Овде е касало, осекам дека си дебел, абе не се тркала, по терен дебел еден. Ја бе не се заеклаве, знаеш кој си. Абе ти кој си не е важно, важно, премногу си пун. Ама ќе дознам ти кој си, бе, само да те фатам. Ако толку сакаш да не фатиш, фати не за јајца. А значи сте двајца? Ама не знам зашто толку сакам да ти стисам сице, да ти измочам во лице, да ти кашам и павица, киче така мора. Ај прајер, дај малку да зборам, морам да ти кажам, дебели во салце, да се трупиш, да се путиш, да се кутиш, да си карпа, да си одиш, како се водиш, така се кочиш. Да се јави тоа да ви е последен път. Па ајде му се бере волја, ти нема многу да ми кажа, ваш па ти бе дебели човек е боле да те ритне, него да те заобиколи, во триколи, да збира не ли велиш, дека делиш амари, па дај не сери. Нино бе не се кези. Абе ти стишни. Ебе пер, спушти. Кахов дебе людской. Не.